Шо е поразлично вечерва? Твојата коса. Освен незината коса, друго шо е поразлично вечерва е тоа што нема да паламудам за политика. Прв пат во не знам колку, 2-3 недели. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Последното видео кажав дека време е за забавни малце видеа, дека малце ја претеравме со политика и дека не е прекукурна на сите од тоа. За Волку ќе снимав и денеска такво видео, пошто ми исполнуваат. Нешто која разбираш, нели, која те интересира, тоа е. Ано, ама, ми дојде на гости Мици! И... Кошо видовте вчера на тоа што оставив на Инстаграм, на прашалникот, вие одговоривте дека прво сакате да го гледате, односно гледате забавно видео со Мици или поточно Q&A или поточно ви дав таму да прашувате прашања. И е, опнавте тука. Прва е, нели, нормално Диана од Джисо, незините прекрасни прашања. Дали може да се забележи? Чекај, чекај, фокус, фокус, можеш ти фокус, опа. Да. Сега ќе ги прочитам. Значи, првото прашање, кое што не е од Диана, дали Мици се сложува на ВМРовска свадба? Тоа е тоа што ти го кажам цело време со не. Конји, со комити, не. Со носи и со... Не, не. Ова немам избор. Тоа е тоа, значи ја да. Ја ништо не се прашувам иначе, да. Значи, свадбата ќе ни биде таква. Ти можеш да си одбереш... Мажот. Мажот да си го одбереш. Види, ја не те терам. Тоа е... Ти како сак? Ја да терам. Добро. Второ прашање. Дали Мици беше жртва на твоето дрпање пред да ја фатиш за девојка и зошто да? Па... Не ме замараше многу. Дали те дрпа? Не многу. Значи... Обострано беше. Обострано беше дрпањето. Дуе моли понага. Па нима субирам. Мја. Добро. Ова само ако не го стоиш. Ке останам како не ме го ста. Дали Мици од нашите? По заграда патриотка. Па не беше од нашите, ама полека-полека ја така ја преобразив. Да, и сега почина више да сака свадба у црква и тие други работи. Не, свадба у црква сум сакала, цикла што сакала, кој да доја да помена домашна тема. Кој по невеста, значи на конј со маликерка специјално ќе најдам таква пушка и со долга или со кратка маликера ќе видиме, со народна носија, со све идам по невеста на конј да си ја земам невеста. Да. И ги лижеш ли стапалцата на Мицина, че ова морам да напоменам, сите овие следни 2-3 прашања се од Диана Оджи, да знаете само. И ово претходно беше од неа. И ги лижеш ли стапалцата на Мици? Не, ја ќе ми кажа. Не ги лижеш стапалцата на Мици. Повторно ти ја научи. Дали треба рехабилитација од тебе на Мици? Па не треба. Не многу сега да речам. Ај мори па ти одбрани ме. Да. Добро, и треба рехабилитација. Не, управо си, мислам ти тоа што го кажа кола. А, гледате како треба една девојка да си го поддржува својот дечко. Немам права на збор. Тоа е. Кога ќе врзеш уво 2-3 ова, мислам... Не, се шалам. Идемо да. Знае ли Мици каков дрпач си? Да. Кратко и јасно. Па имаме следно прашање. Што мисли за Русија, воен и политички аспект, или пак за војната со Украина? Исто тоа што и Васил. Видимо, нас смешно знае за тој момент е тоа што ја ќе го кажам, така да. Дали планираш да се вратиш во Арама? Никогаш поиш. Дали си имате с Караном така да дојде до ситуација да си кажете не сме веќе заедно? Па не. Секој пат сме знаеле дека ќе останеме заедно. Тачно, тачно, љубовта секогаш. Не, сме се карале, ама не сме раскинале. Клецкаш. Хе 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 хе. Клецка. Ти клецкаш? Па клецка нозета приеска по спален и клецкаше цел ден. Она ти е девојка или таа другарка? Или ти е другарка во ствари? Она ти е девојка или ти е дорогарка? Што си? Двета. Значи она ми е и девојка и најдобар пријател. Најдобра пријателка. И само јас ќе му останам најдобра пријателка. Да не правиме реклама. Колко време сте заедно, посприс бе сакам. Поздрави го, девојчето, ајде и одговори. А Иванова дома црта 17, поздрав, и ние за сакам. Не, не, никакво реклама. Колко време сме заедно, па не знам, некој пеки пол месеци. Пишете во коментари, дали у меѓу време бил... Гада, не знам. Идеме дали, ајде, прше. Што е позаебано, пијан Мици или пијан Мандар?
Шо е позајбан? Ја мислам пијан мандар дека е позајбан. Пијана мици мислам дека. Добро, пијана мици нека биде. Колку години имате? 20 и 26. Шест години сме, разлика не е многу, нели? Само шест години. Дали имаш односи со мици? Да, имам меѓуетнички односи, пошто она е словенка, значи меѓуетнички односи, меѓусоседски односи, имаме брачни односи, пријателски односи. Дали те задоволува мандар? Па, ако не ме задоволува, ја одам со него. Ха, овој нос не е зајбанција, бе. Дали би ти дала пак да идеш да служиш војск? Не. Само знам дека нема да ме праша и знам дека тоа би го направило многу среќен и би го пуштила да иде, ама кога би се прашувала јас да одлучам, не би го пуштила по шоко. Ајде. Као една недела у Белград беше умрав. Како се запознавте? На Инстаграм. И влетав ја, мислам дека ова го имам одговорено више еднаш. Го имам на лајв зборано. Епа можна е, праша лајв братучетката. И ја ја улетав по последната минута од лајвот, кога имаше 7-8 души ја гледа. Не лаже. И улетав, не беше позната тоа веќе, ни дома незините не ја познава. А, и улетав на лајвот и као се вика, не знам, нешто и проведов гомна, вамо таму. И ја реков сега ке ставам сторија, знам дека ќе ми пише и ми пиша и... Останато е историја. Останатото е историја. Добро. Колку планирате да имат деца? Две. Ја би сакал 6, искрено. 6? 5 машки, 5 машки и едно девојче. Да бе. Едно машки и едно девојче. Со мене. Прашање за Исидора. Дали со мандар си... Не, ајде. Значи не може. Добро, епа јеби га се, а тоа се срами малата. Да. Со колку мажи има спиено до сега? Еден компер, два компера. Со ниједон. А ја шо сум женско? Дос... као... Добро. Дали е доволно добра за тебе, бе? Да не била доволно добра на толку конкуренција ке сум бил ли со неа пичка му матерна? Размислете малце. Дали ќе има видео вежбање со мици? Да. Ке има, планирам да снимеме такво нешто, тоа ќе биде сериозно смешно видео, сигурен сум у тоа. Зашо Мици моментално има издржливост и сила на мокар картон, така да сигурен сум дека ќе биде интересно и тоа. Колко издржливо? Издржливо? Прашајето колко јас издржливам? Колко пати на ден? Зависи дали сме скарани или не. Да, иначе, колко пати до сега? Па кој ги бројал? Тото освои кај неа. Шума освои кај неа. И тоа мене ме интересира и никак не знае да ми кажа. Па не знам бе брат, не знам. Кога те привлекува нешто, не знаеш да го објасниш. Ако знам да го објаснам, ќе биде лесно дофатливо и нема да биде интересно, не знам. Каков манипулатор? Не сум манипулатор. Ја не сум видела човек што поише манипулира од него. Не, те јас го познавам, а нема да го кажам поздрав до него, ќе се пронајде. Кога свадба? Па ви кажам право да видам. Да се вратиме се, оплаќавме нешто одмори вамо таму, може и таму нешто ќе се деси, не знам, ајде Мици! А да, да? Бога, бебе. Кога бебе Мици? Да завршам факултет. Да завршам факултет. Ќе ми ја се на 10-ти години. Колку пати имате секс во неделата, ама искрен одговор. Ако не сме скарани, 10-ти пати, 20 сигурно. А ако сме скарани, 5-6. Поздрав мама, поздрав тато. Дара. Што правите после 23:00? Гледам филм. Спил. Како ти е со мандар кога ќе снима со други женски? Никако. Паѓа болна, крева температура. Ја би била скроз окей да куку, а тие би да се пример нормални и културни. Епа ја сега ќе видиме. Ево ова видео е нормално и културно, има нормални Q&A со девојками. И дај Боже да има повише гледаност од видеото каде што е безобразно. Е, ќе видиме што повеќе се гледа. Дали такви видеа или вакви? Ако се гледа ова видео повеќе од тоа видео... Пише, никад нема снима со друга девојче освен со мене. Борете! Ај, да видим. Јас ти гарантирам дека нема да се гледа.
Ја ти гарантирам дека сега фейк такви ќе направам. Дали Мици тренира нешто? Ми ги јаде живци. Мици не е Мици без... Хајде да ме бациш. Добро. Еве ти едно прашање за тебе, Мици. Дали го сакаш, Мандер? Да. Колку го сакаш? Не му кажам. Јута сум сега малца, не му кажам колку го сакам. Секој ден јута, значи? Не сум секој ден јута. Секој ден сум заљубена. Виш ме тука кажа. Не се шмрка с устата. Дали ти брца прсти у гъз? Кога, как? Иначе, да, имам много лоша навика, помини замени да ми направи... И... Тоа е, ќе си подскокнам. Немам прашање, убава јако си. Омилено јадин и омилен филм. Ниједен до сега не го догледала. Еве ти едно многу добро прашање. Би бил ли љубоморен ако Мици има OnlyFans? Уопште не. Он би бил среќен. Па реално, не сум љубоморен уопште, како еве нека каже и сама. Она е многу полјубоморна од мене, например. Ја не се замарам така да... Но за ништо не се замара, него се ме марам. Не, зашто? Нека има OnlyFans, а на тој OnlyFans да не... Не знам, да не се ебе на OnlyFans-от, иначе... Да, а се додека е сега културно, не тоа никој не го користи за културно, меѓутоа глед, ја играм на тоа што на плажа иде покупач, така, колку може да видат на плажа, толку ќе може да видат и по некоја долна облеха, така да, би се гордел со тоа која би била... Пазаше. Не, би се гордел со тоа што имам толку згодна девојка за некој да би платил да гледа, ме разбираш, а не може да има. Така да може слободно да плаќаат и да гледаат. Додека јас си правам други работи. И нека ми плаќаат за одмори и за шетање со тоа што ќе гледаат, за да можам да идам и да и правам други работи таму кај што ќе дошам со моите пари. Колку момци ја поминале пред тебе? Без љутиш, нема љутиш, чичо, нема љутиш. Колку момци те поминале пред мене? Кажа пријас. Колку мици? Нула. Пред тебе. Пред мене? Нула. Е, така бе. Што значи? Што значи тоа? Мислам... Одлучате сами. Што и се свија на Мици кај тебе? На смевката. На смевката? Видете колку... Кој ќе се насмеш, ќе идам напрела. Напрего пак, насме се само. Не така, на дупчето ќе му се види тога. Ја имам дупчи, ја имам дупчи. И ни се спаят дупчинята и стануваме дупчиня. Добро. Како би ви се викало детето? Види, првото ако биде машко, ќе се вика или Дамјан, односно или Дамјан или Илија, ама првото машко, здравје Боже, ако имам прво и машко, ќе се вика Илија. Тоа по прадедо ми ќе биде. Второто машко ќе се вика Дамјан, понатака на неа оставам. Не, машкото може да се вика Илија или Дамјан, а девојчето ќе се вика Барбара. Такви имиња кај мене у фамилија нема да има. Не, ми се договоривме за тоа. Не. Значи, исклучиво само православни имиња ќе има во мојата фамилија и тука нема простор за компромис. Барбара. Боже путем, куда иду? Кукавице. Добро. Ајде, аз те прашувам. Ја те поставувам прашање. Што? Дали ја сакаш Мици? Да, ја сакам Мици. Колко ја сакаш Мици? Волк. Та мога. Гляш, не се ни гледа. Зашто ја сакаш Мици? Затоа ме сака. Дали ти се налути после видеото со Сандра? Да. Смисля, дутре ако сакаш. Уште не е лјута. Ја мислам дека не приличи на жена човек што би рекол другарот мој такви некои работи, меѓутоа и она и он си знаат што прават. Све тоа шоу бизнис. Да. И јас ќе станам вака сега јутубер како што планирам.
И ја шоу бизнес и ќе правам. И што ме носи на следното прашање, дали кога бевте во Србија, Митите ќе во мореше? Не, додека не ми даде повод. Следно. Предходниот ден пред да идеме за Србија, ме праша дали ако се разболам, ако паднам мртва болна да кренам температури во она, би отишол за Србија, ја реков нормално не. И утре дента пред тргање, она дигна температура и се разболе. И ја реков, шао, джаци! Ама, ја не кренам температура, пошо сакав, тука дали ја кренам температура? Дали од кај тебе се доноса температура? Значи, тоа ти е својот сугестија. Обем на гъс. Да вземе да го измерим. Трагедија. Ајде. Чекай. Значи, дечки, нешто да ви кажам. Васил беше не сме едиме другарки. Само јас ке само другари сме едиме и од другарите. Стивче може му биде. А другарка може Марта да му биде, пример. Боко. Ај пошо е Боко. И никој. Ма боле и тие таму компанија може. Шо збореш? Ништо. Еве ви, да видиме за последното прашање обем на задникот. Еве след тоа регулар, чекай. Со лента, ајде бе, фокус. Добро. Тоа е, лента. Ајде да видиме. Не се трти, мали. Не се трти. 98, дами и господа! 98 сантиметри! Мици, мици... Да, да продолжиме со прашањата. Станав еднорог, луѓе ми расте рог. Или ѓавол, знаеш кај да ќе боли да кри не еден, па другиот му расте. Тачно, тачно, тачно. Ја мислам дека е време да привршувам у ствари со прашање, пошто ги има сварно многу, премногу ги има. Нема шанси сите ги прочитаме, дури и вака и кога ги бирам, ќе терава премногу. Е, едно добро прашање, мислам дека последно ова, најболе ќе завршиме со ова. Со селјачки форија доби или со појаките? Со какви фориите доби? Нема доби со фора. Да кажам, шо беше проте, шо ми го кажам? Ајде. Ја јам се запознаваме прв пат у живо. Не е битно кај ме однес. И вика, јас пороци немам. Единствен проблем, не, се рекако ми, ја пороци немам, ама жена не можам да одбиам, да не кажам со погрдно име. Значи, еден е порок, значи не се коцкам, не пушам, не се дрогирам, немам пороци, значи порок, ко порок нема. Едини порок во животот ми е, односто ми беше. Ми беше. Ајде днес да не ги навредам, значи жени. Жена, пусти. А пошто ја издегов со неговото нака. Отпусти мене како да се бега. И цело скупје чаршија да ечи. За менак песна душа да си лечи. Дечки, фала ви за интеракцијава. Фала ви што поставивте вакви ментално ретардирани прашања и фала ви на тие 10% што поставивте нормални прашања. Што ти се свија најмногу кај мене? Цела ми се свијаш, Мици, нема ништо посебно. Елеле се стопи. Фала ви што ме поддржувате, фала ви за све. Мици, кажи ме фала. Фала ви! Фала! Така да... Очекувајте поише видеа со Мици, сакате поише видеа со Мици, сакаш ти поише видеа со Ниф, сакаш видеа со мене? Да, со Ниф сакам. Ке добиете... Прашајте, ма. Ако сакате видеа со Мици, нормално, сега ова е малце по-културно, ако сакате малце по-утие у мој стил, лопнете таму лайкови и не заборавайте да шибнете таму subscribe, заради тоа шо проверувам статистика и гледам дека 75% од луѓето шо ме гледат не ми се subscribe-ери. Така да, кога би опнале сеја у моментов сите по еден subscribe, лайк, шер, престани. Кога би опнале сите по еден subscribe сега у моментов, ја би имал 20.000 преку ноги. Мислам, ако ви се свиѓа мојот контент, ако не ви се свиѓа мојот контент, опнете одинат. И ќе ја гледате Мици почеста. Чао! Чао!